Пратеникот Илија Димовски во врска со шпекулациите за рестартирање на Велешката топилница на својот Facebook профил напишал дека на Велес не му треба загадување. Велес има право да се чувствува загрозен и затоа има право и да се брани. Тоа е во природата на луѓето и во историјата на општеството. Чувствата, разбирањето, рационалниот и ирационалниот елемент, кај секој обичен човек говора дека на мојот град повеќе не му треба загадување, пишува Димовски. Тој додава дека досега присуствувал на сите протести кои граѓаните ги организирале против рестартирање на топилницата, нагласувајќи дека и во иднина ќе протестира доколку за тоа има потреба. Во одбрана на Велешани застане и градоначалникот на Велес Горан Петров, кои во никој случај немаат намера да се откажат, откако што велат борбата за чист воздух. Шпекулациите за рестартирање на Велешката топилница се појавија откако новите собственици до Министерството за животна средина и просторно планирање испратиле писмо во кое ја наведуваат само нивната намера, но не добиле одобрение за започнување на работата на топилницата. Велешани неколку пати досега преку протести го искажаа незадоволството и стравот од евентуално започнување со работа на топилницата.